Тоа што бројот на основни училишта во нашата држава се намалил од 1015 во 2003 година на 988 во 2013 година, покажува дека во избинатите 10 години се затворени 27 основни училишта на територија на Македонија. Во општина Кочани во поширокиот регион на двете училишта Зрновци и Чешиново Облечево во 2003 година се затворени две основни училишта поради немање доволен број ученици. Подошно некогашното основно училиште Гоце Делчев во селото Подлог, од основно е трансформирано во подрачно на основното училиште Свети Кирил и Методи, како и осморетката во Кучичино, каде функционираат сите одделенија од прво до осмо, меѓутоа работи како подрачно, без администрација и слично. Според податоците од Државниот завод за статистика, движењето на бројот на затворени училишта, бројот на паралелки и на ученици има нелогични движења кои отсликуваат состојбата во овој суштински сегмент на државата. Така во тие 10 години бројот на паралелки пораснал од 10200 на 10877, додека бројот на ученици во основните училишта се намалил од 231868 во 2003 година на 191051 во 2013 година. Математиката покажува дека за 10 години во основното образование бројот на ученици се намалил за 40817. Уште еден аргумент за нелогичните појави е фактот дека спротивно на трендот на намалувањето на училиштата и на учениците, бројот на наставниците во основните училишта се зголемил од 13733 во 2003 година на 17219 во минатата година, што е зголемување за 3486 лица. Дали тоа значи подобрување на квалитетот во наставата или во прашање се други состојби? За сега барем нема коментари од повиканите институции и служби.